Откриен е најстариот неолитски човек на Балканот и најстариот жител на Македонија. Славе од неолитот, како што го нарекоа археолозите, живеел 7000 години пред нашата ера. Ако се земе во предвид дека населбата е една од најстарите овдека на Балканот и ова е погребување во една најстара населба, најнормално дека тоа е погребувањето, би рекле, првиот, најстариот погребан човек на овој простор. Скелетот е откриен на археолошкиот локалитет Гранчарица, кај село Крупиште. Пронајден е во типична положба за погребувањата во периодот на неолитот. Погребаниот е поставен на страна, на левата страна, во една згрчена положба, нозете му се високо до черепот, рацете исто така собрани. Археолозите што работат на ископувањата на овој локалитет веќе му дадоа име на најстариот жител и покрај тоа што сѐ уште не е направена антрополошката анализа за да се утврди со сигурност дали се работи за маж или за жена. И кога го извадивме погребаниот и го сместивме во кутија, и кога се враќавме назад, на кутијата одозгора пишуваше Славе. Најстарата неолитска населба во Македонија, Гранчарица, беше откриена сосем случајно минатата година од тимот археолози што работат на локалитетите покрај цевководот на хидросистемот Злетовица. Овие денови специјална комисија составена од експерти ќе одлучува дали поради значењето на ова археолошко наоѓалиште ќе се помести и трасата од цевководот Злетовица.